Биди човек. Луѓе има многу, но ретко човек кој е. Секој маска носи и не знаеш кој е. За да си човек, храброст треба да имаш и кога тонеш, да продолжиш да пливаш. Човек да бидеш, тоа многу значи, смеј се живе и никогаш не плачи. Биди во ливада најубав цвет, направи го совршен овој чуден свет. Сакај, помагај, почитувај ги сите, така во среќа ќе ти минат деновите.